За случајот Иво Насилје ќе се отвори меѓународна истрага и ако се ближи разврската пред домашните судови, сепак кумановските настани ќе бидат цели на меѓународна истрага, изјави денеска министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Во овој судски процес на 37 обвинети им се суди за тероризам и терористичка организација. 30% од вкупното население живеат во Скопскиот регион со густина на населеност од 344 жители на квадратен километар. Во последниве 50 години Скопје од град со околу 70.000 жители прерасна во град со дури 700.000. Вице-премиерот за економски прашања Коча Ангјушев смета дека ако продолжи населувањето во Скопје наместо една држава, Македонија ќе биде сведена на еден град. Тој најави дека наскоро ќе има стратегија за регионален развој. Спасувачките екипи го пребаруваат Мексико Сити и соседните држави во надеж дека ќе пронајдат преживеани лица по земјотресот со јачина од 7,1 степени во кој загинаа најмалку 217 лица и беа урнати голем број згради. Епицентарот на земјотресот беше во Пуебла, 123 километри јужно од Мексико Сити. Земјотресот се случи, речи се истовремено кога се одржувала вежба за реакции при земјотрес, па многумина сметаат дека жителите ги игнорирале алармите и не ги напуштиле зградите.